Мојот име е Сенада Сали. Работам како правник во Европскиот центар за права на ромите. Во исто време работам и во адвокатска канцеларија Софија Бојковска. Имам завршено правни студии, дипломиран правник на правниот факултет Јустинијан I во Скопје. Во исто време имам магистратура на правниот факултет Јустинијан I од областта на уставното право и магистратура на Централноевропскиот универзитет во Будимпешта, Унгарија. Како мала немав толку едноставен живот и немав можност да размислувам што сакам да бидам. Она што знаев дека сакам да го направам е нешто да сменам. Мојата социјална борба, моето потекло како припадничка на ромската етничка заедница, меѓуто и мојата семена состојба, поради тоа што сум порасната со самохран родител, тие некои социјални борби што ги имав натре во мене, ми ја побудија страста. Најпрво да студирам право, а потоа и да продолжам во сферата на адвокатурата. Она што беше пресудно за мене на правниот факултет е нормално да се откријам себе си меѓу мноштвото на гранки кои што спаѓаат во она што значи право, да дознам всушност дека определен дел од правото е тоа што е моја пасија, тоа се човековите права. Мојот работен ден не е класичен работен ден на еден адвокат, кој што само седи во канцеларија. Многу често може да ме најдете на терен, а не во канцеларија. Чи одам на терен, откако сум известена за определена проблематика, ја истражувам, разговарам со клиентите, откако ќе се согласуваат јас да бидам нивниот застапник или организацијата. Моментот во кој што твојот клиент добива доверба во тебе, се искажува за се тоа што и се случува или му се случува, зависно, е навистина нешто што не може со ништо да се замени и токму поради тоа не би сакала само да се затворам во канцеларија и да чекам клиентите да дојдат, туку сакам јас да дојдам до нив и да ме усетат блиска до нив и да ми се доверат. Тоа е она што навистина ми исполнува. Кога некој ме прашува колку случаи имаш добиено, јас никогаш не одговарам толку случаи имам добиено, преди тоа што тоа не се случи што јас ги имам добиено, тоа се случаи кои што моите клиенти ги имаат добиено. Наоѓањето на дискриминација е нивен успех. Мојот успех е тоа што имам добиено нивната доверба да можам да ги застапувам пред судот. Сметам дека секое младо лице има некои вредности, нешто што во себе го чувствува како најзначен дел од својот идентитет. Значи, сите тие некои си ние вредности кои што ги имаме во нас не упатуваат на тоа за што ние треба да ја насочиме нашата енергија и талент. И потоа секако ставање на тие вредности во ефект со цело општеството да добие некаква си бенефиција од тоа што ние го поседуваме како природен дар.